почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Никола Груевски и неговите неколкумина соработници мора да се помират со новата реалност. Владимир Талевски ќе го добие заслуженото. Секој кој се огрешил пред законите и работел на штета на граѓаните ќе одговара. Тоа важи и за осумничениот за криминал градоначалникот на општина Битола Талевски. Наивно е ако Груевски и соработниците верувале дека правната држава во Македонија нема да профункционира, дека нема да дојде моментот кога тефтерчето на Јанкуловска ќе почне да ја губи моќта, што впрочем и се случува. Дека нема професионално да проработи специјалното јавно обвинителство, формирано со целосен политички консензус, вклучувајќи ја и поддршката од Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Веројатно Груевски и соработниците се збунети што судија по судија секојдневно се охрабруваат, застануваат на страната на граѓаните и на правдата и го вртат грбот на режимот. Но назад нема. Очени се обидите на Груевски и тоа преку други да го брани соработникот Талевски. СРСМ не го натера екс-министерот за финанси Зоран Ставревски да го нарече Владимир Талевски криминалец и да потврди дека цената за превозот на учениците во Битола е 10 пати повисока од реалната. СРСМ не го убеди ниту Зоран Илиовски, актуелен пратеник од ВМРО-ДПМНЕ, кој гласаше за законот за специјалното јавно обвинителство, да каже дека Владимир Талевски не сработил ништо во својот мандат. Целата јавност ги слушна лично. Жално е што сега самиот Илиовски му дозволува на Груевски да го понижува со контрадикторни изјави со кои очигледно мора да излегува на пресконференција. Бараме Битола да не биде заложник на Владимир Талевски и затоа тој мора веднаш, од морални причини, да си поднесе неотповиклива оставка. Ги охрабруваме сите, посебно честните членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ. Не си го валкајте образот за криминалци. Правдата на голема врата доаѓа за сите нас кои искрено си ја сакаме државата и тоа е веќе незапирлив процес. Ви благодарам, доколку има прашања, поведете. А какви се вашите сознанија, дали Талевски го добил решението на кривичниот суд и дали мерката куќен притвор веќе течи, дали е обезбеден за органите на програм? Искрено кажано, чудно е, според наши информации, досега ниту една од надлежните институции се нема огласено, прво каде господинот Талевски, второ дали официјално му е одземен неговиот пасош и трето дали официјално ја доби одлуката за куќен притвор. Според тоа, ги повикуваме надлежните институции час поскоро да дадат одговор на овие клучни за јавноста прашања.